На почетокот на 2014-тата, владата одлучи да ги забрани странските сајтови со обложување игри на среќа. Ќе правеле монопол. Образложението, така ќе заштеделе десетици милиони евра годишно внатре во државата. Фирмата победник гламурозно најавена на владината пресконференција беше Austrian Casino. Но почетокот на оваа приказна е неколку месеци пред да ги дознаеме овие вести, кога летото 2013-тата Државната лотарија во 100% собственост на владата објавува повик и почнува да бара фирма кандидат за јавно партнерство, со кој тие заеднички ќе направат нова фирма, која единствено ќе има лиценца да организира онлайн обложување. Оваа приказна открива како австриско казино никогаш и не се надпреварувало на овој тендер, како странските сајтови за обложување воопшто и не се забранети, како победничката компанија е формирана 2 недели пред крајниот рок за пријавување на тендерот, како австриското казино завршува како минорен партнер во компанијата со задача да го прави монополот со владата. А главниот партнер, чие име никој не го споменуваше, беше офшор компанија од Лугано, Швајцарија. Фирмата Победник и Државната лотарија заедно формираат компанија која се вика Државна видеолотарија. Во неа Државната лотарија поседува 51%, а Austrian Casinos do International поседува 49%. Каде е проблемот? Владата рече дека Победник и нивни партнер е респектабилната Austrian Casinos, но истражувањето на нова покажа нешто друго. Austrian Casinos никогаш и не аплицирала на тендерот, туку тоа го направила фирма формирана во Македонија. Austrian Casinos International, фирмата партнер на владата во Државната видеолотарија, се состои од 2 други компании. Едната на вистина е австриското казино. Тие имаат 35% удели, но другиот партнер со 65% или мнозински собственик е офшор фирма од Дубај. Во овие 2 години во фирмата партнер на владата, офшорите постојано се менуваат. Прв собственик е фирмата LCAG од Лугано, фирма поврзана со соработници на бизнисменот Јордан Камчев и познатата офшор компанија од Скопје Ексико, која се поврзуваше дури и со поранешниот директор на УБК Саша Мијалков. LCAG се формира 10 дена по објавата на тендерот. LCAG излегува од сопственици, а на нејзино место влегува Казино Свис АГ, повторно офшор од Лугано. И овој офшор решава да ги продаде уделите, а на негово место доаѓа друг офшор, овој пат од Обединетите Арапски Емирати или актуелниот косовственик, фирмата ОГС Менеджмент регистрирана во Дубај. Уделите постојано се продавале за иста цена, 5000 евра, или за толку пари се станувало мнозински собственик во компанија која е партнер на државата во бизнис во кој се вртат десетици милиони евра. Нова ТВ дојде и до договорот помеѓу австриското казино и офшор партнерот, а во него се вели дека инвестициите во кеш пари се обврска единствено на офшорот, но не и на австриците, чии се парите кои се слеваат, влегуваат во Македонија, и тоа ни помалку ни повеќе, туку во бизнис чиј партнер е токму владата. Владислав Стајковиќ, дел од групата помилувани од председателот Ѓорги Иванов, брат на Небојша Стајковиќ, член на управниот одбор на Телеком и вработен во МВР, собственик е на компанијата НВСП. Тоа е фирмата осомничена за трансфер на провизиите во случајот израелска опрема. Преку НВСП и прв газда на фирмата за обезбедување СГС, како и на провладините медиуми Радио Слобода Македонија и Нетпрес. Во Нетпрес пак, директор беше сега починатиот сведок на СЈО Коста Крпач. Илија Тозија во јавноста по ништо не е познат, но во приватниот живот е еден од пријателите на постариот син на Саша Мијалков. Но оваа позиција седнува на своји 25 години. Годинава му се посреќи и со нова работа. Стана директор на фирма во собственост на синовите на Саша Мијалков. Член е на раководството на ВМРО ДПМНЕ. Владимир Бакчовановски е третиот член на надзорниот одбор. Тој е поранешен директор на јавното предпријатие за стопанисување со стамбен и деловен простор и е директор на Државната лотарија. Под негова одговорност беше објавувањето на повикот за јавно-приватно партнерство со кое што се формира Државната видеолотарија.